Сликовница и едукативен прирачник за родители и наставници беа промовирани денеска во Детската градинка во Берово, како последна активност во рамките на проектот „Зелена иднина за нашите деца“. Сликовницата со наслов „Зошто вреди енергија да се штеди“ од утре ќе ја добијат сите детски градинки во земјава, со што ќе се отвори ново едукативно подрачје за работа во градинките. Ќе почнеме една нова тема, едно ново подрачје кое што ќе треба редовно во сите градинки да се спроведува, односно една, викат англичаните, еко енерџи, една еко тема и се надевам дека ние од Едукамак успешно ја завршивме нашата работа. Еко денот организиран во Беровската детска градинка донесе шаренило од бои, но и покажа дека најмладите научиле како да штедат енергија. Јаглен, плин и нафт. Необновливи извори на енергија. Проектот „Детската градинка 23 август“ од Берово го работеше во партнерство со Детската градинка „Џани Родари“ од општина Гоце Делчев од Бугарија. Од инфраструктурни задачи беше целосна реконструкција на детската градинка во Русиново и подобрување на енергетската ефикасност на објектот. Го направивме, го сменивме парниот котел во детската градинка во Берово. Още 2014 година Детска градина Гоце Делчев. Уште во 2014 година детската градинка во Гоце Делчев е санирана, инсталирани се сончеви колектори, гасифицирана е и ефектот на заштеда на енергија е веќе видлив и имаме многу добри резултати. Задоволни сме што сме дел од овој проект каде се реализираат многу задачи од областа на екологијата. Задачи. Проектот чини 500.000 евра и е финансиран преку ИПА програмата за прекугранична соработка.